Владата на последната седница го усвои предлог законот за гаранција на Република Македонија за договорот за заем за набавката на нови автобуси за јавното сообраќајно претпријатие Скопје, кој ќе се склучи меѓу Европската банка за обнова и развој и јавното сообраќајно претпријатие Скопје. Вкупниот износ на проектот е 12 милиони евра, од кои 10 милиони евра ќе бидат обезбедени преку заем од ЕБОР, додека 2 милиона евра ќе бидат обезбедени од буџетот на ЈСП Скопје. За парите што ЈСП ќе ги добие како заем од ЕБОР, владата ќе издаде државна гаранција. Од владата соопштуваа дека ќе се набават нископодни автобуси кои работат на компримиран природен гас со голема економска исплатливост и еколошка предност во учеството на намалувањето на аерозагадувањето. Оваа одлука владата ја донесе тргнувајќи од состојбата со возниот парк на ЈСП Скопје како исклучително скап за одржување и кој е еден од факторите за загадување на воздухот во градот. 70% од автобусите кои возат низ главниот град не ги задоволуваат еколошките стандарди, а исто така и се постари од 10 години. Од таа причина и автобусите ќе добијат еколошки налепници. Од таа причина и автобусите ќе добијат еколошки налепници, па според тоа оние кои ќе добијат жолта или пак црвена нема да имаат право да возат во одреден градски регион со цел да не ја загадуваат околината. Оваа мерка инаку важи и за автобусите на приватните превозници.